Вчера во Центарот за култура Бели Мугри беше промовиран алманах со литературни творби по повод 82 години од издавањето на Рациновата стихозбирка Бели Мугри. На 21 септември беше објавен конкурс кој што беше од ревијален карактер и се повикуваа нашите сограѓани да ни опишат како низ книжевни творби, да опишат како ги доживуваат Рациновите Бели мугри. Конкурсот траеше до 30 октомври, пошто сите творби беа собрани и еве денеска ја вршиме промоцијата за алманахот. Тој е дел од годишната програма на Центарот за култура, финансиски поддржан од Министерството за култура, а главен спонзор печатница Геникс. Издавањето на алманахот е во рамки на годишната програма во Центарот за култура за одбележување на патрониот празник на установата, финансиски поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.